Владата на денешната седница донесе одлука за замрзнување на цените на основните производи како леб, шеќер, брашно, сончогледово масло за јадење, трајно млеко, месо, сувомесни производи, сирење и урда. За највисоки ќе се сметаат цените кои биле на 1 декември 2021 година во трговијата на големо и мало. Ограничувањето на цените на примарните производи на слободниот пазар е поттикнато од здравствената и енергетската криза во светот, како и потрошувачката моќ на граѓаните. Информираат од владата. Претходно замрзнување на цените на основните артикли за прехрана бараа синдикатот и организацијата на потрошувачи. Ние ја поздравуваме одлуката на владата за замрзнување на цените, која што се донесе на денешната седница, која што се запознаени, ние како организација се боревме токму за ова да се случи, бидејќи со енергетската криза и со совладување на светската криза, дојде, нели, до осиромашување на граѓаните и покачување, кој што знаеме кај нас, од 5 до 10% на основните продукти. Праксата е кој што направи Србија, како што направи повеќе европски земји, Македонија денеска на седница ја донесе, нели, истата одлука со замрзна цените, што сметаме дека е позитивно. Замрзнувањето на цените е до 31 јануари 2022 година, а ако има потреба, овој рок ќе биде продолжен.